Пожар пеплоса два автомобила. Утринава околу 5:10 часот во Штип на улица Никола Карев во Штипско Ново Село гореа два автомобила, марка Ауди А4, сопственост на 26-годишниот ПМ од Штип, и Фиат Браво во сопственост на ДЈ, 36 години, исто така од Штип, и двете возила со штипски регистарски ознаки. Жителите од очевидци од улицата Никола Карев велат среќа што нема жртви. И па ништо ко остана, ама пламен ми имаше до горе до жиците. Во колку часот? Тоа и комшијата не викна, ние излеземе, 5 сато беше. И стана дето, нашта тргна, ќе ја запалеше и нашта. И нашта тргна, и воа дојдеа пожарната, изгасија, дојдеа полиција тука и тоа. Што да правиме? Друго нема излаз, нели? Што мислите, што е причината? И од декаде знаеме што е причината. Тоа не знаеме што е причина. Тоа си е што да правиме. Ајде, мал ѓавол е во. Нека се збие на колите, што да правиме? Нема жртва, најубаво е тоа, другото не е важно. Околу 5:35 часот интервенираше територијалната противпожарна единица. Со навремената интервенција пожарот бил локализиран, а заедно со локалните жители од пожар се спасиле другите автомобили паркирани близу опожарените. На лице место излезено едно возило со четири пожарникари. Пожарот е локализиран, изгаснат, зафатени се две возила, а е спречена поголема материјална штета, да не ги зафати и околните возила. По завршената интервенција на Штипската пожарна извршен е и увид од страна на СВР Штип. Неофицијално, можна причина е неисправната инсталација, а исклучена опцијата дека се работи за подметнат пожар. Причината е голема материјална штета. Причините за пожарот доправа ќе се утврдуваат.